Женски проблеми, женски предизвици, женска правда, женска борба. Како жените и мажите да бидат еднакви? Ова се интересни теми на кои што мислам дека може да дискутираме, но тука е и културата, многу е важна културата. Спортот, многу сме јаки во спортот периодов, образование. Според мене, лично, дечки, образованието е најбитниот сегмент на едно општество. И мислам дека е темел за се. Така што, навистина, ќе му посветам големо внимание на образованието. Тука е и политиката, европските интеграции и како ние младите да го направиме ова место да биде подобро. Како ние младите да го направиме местово да биде подобро за живеењето, да го смениме системот, да внесеме една нова позитивна енергија што ќе зрачи. Мислам дека тоа е многу важно. И сакам да ги споделам моите размислувања со вас, зашто навистина имам што да кажам. Јас сум Владанка Димковска и ќе ме гледате во видео колумна секоја недела на Фронтлайн.